Да кажам добар ден сега и од ова студио, како што и најави во централниот дневник, во денешниот Аргумент Плюс имаме ексклузивно прво интервју на новиот претседател на Регулаторната комисија за енергетика Ацо Ристов. Регулаторе, ви благодарам што ја прифативте мојата покана и благодарам уште еднаш што првото интервју решивте да го правите овде во телевизија 24. Благодарам и на вас. Секојаш ми е мило кога ќе се сретнеме со медиумите да ја информираме јавноста објективно и од прва рака. Така, имам 3 страни прашања, а само половина час ќе гледам барем 90% од нив да ги поставам, затоа што ќе претпоставам дека има одговори кои што ќе бидат битни за граѓаните. Да почнеме она што е најактуелно, денешната одлука на Регулаторната комисија за енергетика, 2 денари поскапува 95-ката, 2,5 денари 98-цата и дизелот. Ова е влијание од надворешните случувања. До кога ќе имаме вакви турбуленции во состојбата со нафтата? Па ова се неделни корекции на цената на нафтените деривати. Тоа е една од редовните работи кои што работи регулаторот. Секоја недела со новиот правилник ги донесува највисоките цени за малопродажба на нафтени деривати. Оваа недела, согласно движењето на безбедносните цени и согласно правилникот, односно законот за акцизи, се прави формула. Формулата точно го одредува, значи регулаторот не може да прави импровизација во ова работа. Цените се еднозначно одредени, ние само ги пременуваме она што го добиваме како информација. Така да секоја недела во понеделник корекцијата на цените ќе бидат, до кога ова ќе биде, се зависи од многу фактори. Од Трамп најмногу. Да, најмногу од Трамп, на која нога ќе застане да са бајле, дали на лево или на десна, и гледате што се случува во светот околу таквите брзи промени. Меѓутоа, ние сме должни тоа само да го пратиме и да го регулираме, бидејќи не е само цената во прашање, многу е важно да регулатор се грижи и за снабдувањето, односно да има стабилност во системот на снабдување со енергија. До кое ниво сме подготвени како кризна состојба да одиме како држава? Па видите, во овој момент од сите информации ја што ги имам од сите оние складишта, во зависност за која енергија збореме, дали збореме за нафтени деривати, резервите, и во делот на производство и на електрична енергија и на нафтени деривати, за сега државата е многу стабилна во сите овие полиња, така да би можеле да се справиме и со поголеми предизвици од овој, бидејќи ова е увезен практично, увезена криза која што се менаџира релативно едноставно. Стабилно е снабдувањето со нафтени деривати, знаете сега и со продуктоводо имаме добри искуства, бидејќи од нова година е во функција и тоа ги намалува и трошоците за транспорт, меѓутоа не се прашање само трошоците, него и стабилност на снабдувањето, кој што веќе не зависи од транспорт преку воз, не зависи од патишта, не зависи од царини, него нафтата доаѓа директно по продуктоводо во ОКТА, во складиштата во Македонија. Ја презимате оваа функција во многу чувствителен период во енергетскиот сектор, во ваква криза. Може да ми кажете кои се трите приоритети во вашиот мандат? Чувствителен период за енергетиката нема, таа е секојаш чувствителна, бидејќи тоа е практично она што ја движи државата и она што и дава импулс, меѓутоа да, овие години сме сведоци. Да, не беше сакам да кажам војна на Блискиот Исток, ќе беше нешто друго. Не е само војната на Блискиот Исток, знаете, во енергетиката во последните 10 години се случија толку многу промени, посебно во делот и на производството на електрична енергија и во снабдувањето со нафтени деривати. Глобализацијата пред се, вие тоа го гледате, тоа сега пред малце разбореме, едно што ќе се случи денеска во Америка, утре го имаме кај нас како рефлексија. Така. Меѓутоа, трите приоритети за кои што би требало регулаторот да биде исправен пред сите овие предизвици, пред се сигурност во снабдувањето со сите енергенси и движење на државата, тоа е ние првиот приоритет, бидејќи ако некој енергенс го немате, понекогаш цената и не е важна. Меѓутоа прв приоритет е, значи државата да биде снабдена со сите енергенси. Вториот приоритет секако е да добиеме фер цени и граѓаните да ги на некој начин заштитиме од корпоративните профитабилни барања. Добро. И најважното од се е да на тоа му дадеме димензија на фер. Фер односи, потрошувач. Практично регулатор има улога на некаков судија. Ние сме исправени пред предизвикот на барањето од производители, од увозници, од енергетски компании,
а на крај треба да го заштитиме граѓанинот. Нашата улога е да го заштитиме граѓанинот од сите они корпоративни барања, да направиме фер цена кон сите барања, меѓутоа мораме да пазиме да не го нарушиме и снабдувањето со енергенсите во државата, било да збориме за топлина, за енергија, бидејќи како и што сами знаете, регулатор е одговорен за практично сите енергенси во државата. Така. Затоа и фер односи, фер правила најмногу ве повика во студиото, бидејќи од вашата пресконференција прва која што имавте за да се презентира извештајот за работата на енергетскиот сектор за 2025 година, ми се чини дека најмногу објави медиумите имаа за вашата изјава дека ќе се анализира блок тарифите, дали се правични или не се правични и зошто да има 5 цени за иста услуга која што ја користат граѓаните. Дали е започната таа анализа каде што ќе се гледа правичноста? Правичноста сега според претходниот регулатор беше кој помалку троши, помалку ќе плаќа, кој троши повеќе ќе плаќа. По која формула ќе пресметувате вие сега? Вака сега, да, интересно е дека ова предизвика многу голем интерес. Меѓутоа сите дома имаме броила. Да, меѓутоа ајде да бидеме објективни и реални. Ајде. Овој систем на блок тарифи е донесен за време на кризата 22 година, 21-22 година. Од тогаш до сега во енергетскиот систем, збориме за електричната енергија во Република Македонија, се променети толку многу работите на позитива, не на негатива, кои што предизвикуваат нови размислувања како тоа цело да се изменаџира. Само 3-4 работи ќе ви кажам кои што се доминантни, кои што ги сега правиме анализа. Добро. И мојата идеја е ние да го изменаџираме процесот да граѓаните добијат поевтина енергија, а не да добиеме различни блокови, вакви или онакви. Идејата е која? Ние во Македонија за последните 10 години имаме направено бум во инвестирањето во енергетскиот систем, посебно во ветерната енергија и обновливите извори, фотоволтаиците, па еве сега и во складиштењето. Тоа се такви големи инвестиции да практично е дуплиран капацитетот на производство во Македонија. Сега, таа енергија, кога има на пазарот, едно време беше филозофијата дека навечер треба да биде ефтина тарифа и граѓаните да користат. Сега на пазарот се сменити за 360 работите. Сега најскапата енергија е навечер. Ако ги погледнете берзите, како функционираат, бидејќи преку ден фотоволтаиците произведуваат, а ние сме држава каде Господ ни дал толку многу сонце, произведуваме сега моментално киперпродукција на фотоволтаична енергија, која што производителите нема кај да ја пласират. Идејата е како да ја менаџираме таа енергија, да ја внесеме преку државниот систем, дали преку ЕСМ ќе ја откупува, дали нешто ќе направиме, ама крајната цел е да граѓаните добијат од таа ефтина енергија. Наместо да биде нула на берзата цена, да пробаме да изменаџираме, да државата да го намали производството од јаглен преку ЕСМ, да ја откупи евентуално енергијата од производителите на фотоволтаици преку ден. Добро. И таа енергија, зошто ние да немаме ефтина тарифа 5 часа во денот? Не ноќта, денски. Нека има од 10 до 2 ефтина тарифа. Бидејќи тогаш е стварно ефтина на пазарот. Ние сега ни се испревртени нормативите во однос на реалниот сектор. Енергијата не признава хартија, таа електрони си течува кај што ќе е местото. Не може електричната енергија вие да застане или да заради бариери или граници да стои. Идејата како сега да се прилагодиме на новиот систем кој што е поповолен за граѓаните во Македонија, меѓутоа сега моментално ние сме се закочени во едни нормативи ставени пред 5 години кои што не одговараат на реалниот систем. Мојата идеја е да направиме анализа стручна со сите инволвирани страни, со Министерство за енергетика, со влада, со операторите, со дистрибутерите, со производителите, да направиме една анализа дали не можеме таа ефтина енергија, евентуално, бидејќи моментално имаме блокада од Европа за извоз на енергија кај нас. Знаете, со СИБАМ моделот ние... Затоа што произведуваме на јаглен. Ние не произведуваме, ние повеќе од 50% веќе ја произведуваме од обновливи извори енергијата во Македонија. Меѓутоа, ние го немаме тој процес завршено и нормативно правно и во делот на самите врски кои што ги земала државата со Европската Унија да
да се поврзат пазарите. Има така 4-5 услови кои што Македонија треба да се ги среди. Не само Македонија, одма да се кажеме. Цел Балкан сме во иста состојба. Затоа Европа вика додека овие сите не ги решите, не може да станете дел од европскиот пазар. Ние може да извезуваме, нашите извозници може да извезуваат во Европа, меѓутоа за тоа треба да платат 66,8 евра казна, некаква казна во Европа. И најстрашно е со тие пари се плаќаат во Европа. Не остануваат кај нас, за да може па да ги инвестираме во намалување на CO2. Тука има една апсурдни ситуации, мислам дека се работи интензивно на ова и Министерството за енергетика е посветено на ова работа преку Европската комисија да може во некој период да станеме дел од европскиот пазар и тогаш нашите производители да бидат равноправни со сите. До тогаш, а тоа нема да биде брзо, може ќе биде година, може ќе биде 2. За сега не го знаеме. Зошто таа енергија не ја пуштиме? Ве разбирам, ако во првиот блок е 4,7 денари за киловат, колку тогаш би било поевтино и со ефтината струја и со фотоволтаиците на колку? Може да се направи да биде целата, например, 3,7. Та плаќа и оној кој што троши повеќе од 1000 киловати? Видите, ако имате енергијата на пазар во одреден период, вие треба да стимулирате потрошувачка во тој период. Така? Значи, за да може да ја искористиме енергијата. Ние имаме сега и од една страна технолошки проблем, од другата страна нормативни проблеми за утврдени начини на продажба, односно на купува енергија. ЕСМ свесно произведува загуби секој ден, давајќи по 65 евра за мегават на субвенционираната на универзалниот потрошувач. Од друга страна и загадува, троши јаглен и купува социјален мир. Меѓутоа ние имаме енергијата на пазар. Зошто сега ЕСМ не ја купи во деновите кога имаме, кога наместо 0 да ја плати по 50 евра на производителите, да го намали производството на јаглен и таа енергија да се спушти уште за 10% подоле. Значи, како да ви кажем, имаме енергија која ја произведува државата, ама не можеме да ја изменаџираме во нов систем. Идејата е како да тие тарифи, производство, обврски, да ги намалиме, односно да ги прилагодиме на... Ние сме во нов енергетски период, не сме во времињата пред 4 години, пред 5 години. Бара динамична работа енергетиката, не стои во место да не чека нас со нормативни акти да решаваме прв блок. Идејата на регулаторот е како ние да дојдеме до користење на ефтината електрична енергија која што Македонија произведува како последица на наглото инвестирање во обновливите извори. Тоа се ветерот и сонцето. Ако планирате да зголемите дневната ефтина тарифа, ноќната ќе остане? Апсолутно дека ќе остане. Меѓутоа може ќе се поместат периодите. Ако на пазарот енергијата е скапа од, не знам, од 19 до 22, нека се помести ноќната од полног до сабајле, ама нека има денски наместо 2 часа, нека има 5. Значи, да ја користиме тоа што ни го дава сонцето, бидејќи за сега уште немаме толкави инвестиции во складирање, за да може да го избалансираме тоа дење и ноќ. А берзите си го прават. А што преме со мрежата? Има капацитет да обслужи таа цела енергија што би поминувала? Видите, да, мрежата во Македонија има капацитет, и дистрибутивната и преносната, меѓутоа исто таму и тие барат одредени доинвестирање во дело на управување со мрежата и регулирање на напоните. Знаете, кај преносниот систем са инвестициите секош поврзани со огромни инвестиции. Таму еден трансформатор од 400 киловолтно ниво да го ставите и да го автоматизирате со регулатор на напон, тоа кошта вред величина 10 милиона евра една регулација. Ние секоја година на преносниот систем му одобруваме инвестиционен план, во кој што тој треба да предвиде мерки за како да го преносниот систем држи стабилен во државата. И тоа го прават луѓето. Меѓутоа, тоа е малце спор систем. Значи, сите каснат малку пред што ни се случува со енергетиката. Исто така и дистрибутивниот систем се стабилни, можат да ги поднесат се уште овие производствени капацитети и движење на струјата во мрежата, меѓутоа треба тоа многу умно да се менаџира. Затоа па регулаторот носи правилници, носи одлуки, носи правила за однесување на пазарот. Многу добра работа е во Македонија се отвори и пазар на електрична енергија, како денот од пред неколку дена мемо функционира и за секој ден
Тоа придонесува да ние не само што трошиме тука енергијата, меѓутоа има некои компании кои што веќе имат и договори и дел се извезува надвор. Инаку без тоа нашата напоско ниво би се качило. Тоа е сега оној абсурд. Ние кога имаме фотоволтаична енергија, не ја трошиме, а тоа предизвикува и качување на напони у мрежа и проблеми во мрежа. Чи мојата идеја како да најдеме начин да ги мотивираме луѓето да ја трошат таа енергија во момент кога се произведува преку ден. Тоа може ќе се смени филозофијата на ефтино, на скапо, на кога нешто го има на пазарот, тоа е ефтино. Зошто да не го дадеме тогаш да се троши? Овој план го имате представено пред владата? Значи, за да го представим ние планот пред владата, треба да направиме сеофана анализа. Владата е последниот тој што дава да или не. Ние сега работиме прво на собирање на информации, тоа е улогата на регулаторот, бидејќи ние сме единствено тело во државата кој што има право да ги побара сите информации од сите, од производители, од дистрибутери, од преносници, од пазарна енергија, бидејќи сме единствено тело кој што ги собира и мониторира. Заедно кога ќе ги собереме и направиме анализа, обавезно прво тука донесе Министерство за енергетика, бидејќи тој нормативно правно не регулира, со сите инволвирани страни, кога ќе направиме анализата, ќе направиме модел, ќе направиме тогаш кога со завршено решение ќе одеме пред влада со предлог како граѓаните да добијат поевтина енергија од она што државата го има. За сега тој план бара време. Јас сум тек месец дена на ова, јас мислам дека до нова година? Не, до крајот на летото овие анализи ќе бидат завршени. Значи грената сезона би можело да биде со нови правила. Ќе видиме, тоа ќе покаже бројките. Енергетиката е бројки, не е само политика. Нема тука политика. Да, биде и месец дена понапред, поназад, него значи ќе се работи на вакво нешто. Ќе се работи, меѓутоа се тоа што го работиме само за интерес на граѓаните како да добијат поевтина енергија. Бидејќи ние ако веќе имаме сонце и имаме ветер кој што произведува, зошто да не се даде на граѓаните? Ова е сепак енергија дадена од Господа. Така. Не е нуклеарна енергија. Рековте цената, рековте струјата, она што најмногу ми се чини би го запамтиле граѓаните од ова интервју е што може да ги очекува во периодот што следи во однос на цената. Има ли зголемување на цената на струјата? Видите вака, цената на струјата на електричната енергија до крајот на 26-та е дефинирана. Ние правиме еднаш во годината само корекција на цената во зависност од калкулациите што ќе се направат. До крајот на 6-ти месец, односно почетокот на септември, сите инволвирани страни во креирањето на цената треба да поднесат до нас годишни извештаи, трошоци, се она што го направиле, и после тоа се прави сеопфатна анализа, барем уште 2 месеци, за да ние можеме некаде краја на ноември да имате некоја слика. Да имаме слика дали ќе има или ќе нема поместување на електрична енергија. Премногу фактори влијаат на тоа, да кажеме дека не, до 31.12 нема никакви поместувања на електрична енергија, затоа што тоа е веќе дефиниран, регулиран период. Во тој период нема никој да реагира ако не се случи не знам каква катастрофа не. Меѓутоа, доколку се си биде таква, до нова година нема промени на цени. Дали ќе има после нова година? Може ќе биде и на подобро. Да оставиме да направиме анализи, да видиме што ќе каже математиката, да покажат влезови и излези, зашто да не направиме нов модел подобар за граѓаните. Идејата е како да добиеме поевтини цени, не да добиеме повисоки цени. Во однос на мрежарините и другите давачки, планирате некакво намалување, зголемување? Значи, таму исто така, тие се регулирани период на 2 години, знаете. Да. Сега, ова година ќе биде периодот 27-29 и тие се, значи, ќе имаме многу интензивна работа ова есен, во кој што исто така и мрежарината и дистрибуцијата ќе бидат регулирани и тие тек од нова година ќе знаеме на што сме. И таму има многу фактори, да речеме, кај МЕПСО, преноса на електричната енергија, колку за прошлата година имат остварено они профит, бидејќи ние ги регулираме и вкупните профити кои што ги прават компаниите. Значи, ако видиме дека некоја компанија направила профит прошлата година од тоа што сме го ние дале како цени, ова година ќе бидат коригирани надолу. Не значи дека ќе дадат само нагоре. Ние ги имаме завршените сметки од сите. Гледаме компании кои што прават профити, тука ќе застанеме, или ќе се прават инвестиции, или тие пари ќе се намалат од цената. Така да ние го имаме правото и тоа да го балансираме. Не можеме, не се независни оставени енергетските компании да сами одлучуваат само да прават профити. Таму кај што гледаме дека има
можеме да помогнеме ако се работи за фактори увезени, како што е сега кај нафтената или кај гасот, доколку не е издржливо, ние не можеме да дозволиме компанијата да пропадне. Меѓутоа, ако една компанија прави годишно 20-50 милиона евра профит, тоа што треба да видиме зошто, значи или са на цените високи, или они премногу добро работеле, па ќе видиме. Значи ќе ставени под лупа. Апсолутно сите во енергетскиот систем. Очекувате берем онаго што го забележав од пресконференцијата кога го презентиравте извештајот за ланската година, дека за година и половина би биле енергетски независни од увоз на електрична енергија, така? Да. Ова го црпам од многу едноставни информации. Значи, ова што го збориме сега, ланската година, ако прочитате од извештајот, веќе Македонија во делот на производството на електрична енергија, јагленот учествува со 53%, додека сите други извори кои што се во делот на обновливи со 46,8%, скоро 47%. Добро. Значи ние бевме на ланската 25-та на граница. Ова година само за 4 месеци, сега до април месец, ние имаме веќе издадено нови уште 80 мегавати лиценци за производство на обновливи извори. И имаме издадено исто лиценци за складиштење, што исто така ќе помогне во оној дел на менаџирање со електрична енергија, ама добар податок е што производството од овие нови извори на енергија расте континуирано. И ова година прв пат ќе поминеме над 50%. Значи до сега имаме 7% е зголемено производство за 4 месеци. Очекуваме до крај на година дека можеби енергијата произведена од сопствени извори, сега зборам за сопствени извори, бидејќи јагленот не го рачунаме дека е сопствен извор, него збориме за извори кои што не зависат од никој, ветер и сонце. Зелената енергија. Зелената енергија. Значи, ние континуираме растеме во зелената енергија и дека можно е, бидејќи лани имаме увезено само 13% електрична енергија, дека ако ние со ова темпо продолжиме, крајот на 26-та може да заврши со сопствено производство кое што ќе ги покрие тие потребите на државата. Сега тоа е друг проблем, балансирањето. Може во еден период ќе извезува, у друг ќе увезува, меѓутоа балансот на крајот на годината, ако покаже дека ние сме успеале како држава да си ја произведеме сета енергија сами, тоа е чекор до енергетската независност. Тоа покажува дека за годините, ако го погледнете годишниот план за инвестирање во Министерството за енергетика за 25 и 26, каде се предвидени изградба на енергетски објекти од 4 гига за следните години, а ако вкупниот капацитет на Македонија е 3,1 гига денеска инсталиран, значи ние треба да очекуваме за 2-3 години да се дуплира капацитетот на производство. Така да Македонија може од сега за 4-5 години да стане извозник на електрична енергија, а не увозник. И тоа укажува на податоци кои што се реални, затоа јас можам слободно да кажам дека се движиме кон енергетска независна држава, што е може еден од трите клучни фактори кои што ме прашавте на почетокот. Така. Таргет е да бидеме енергетски независна држава. Научивме некоја лекција од претходната енергетска криза со ова местење на или искористување на енергијата од зелените извори. Па видите дека од секоја криза се учи. Меѓутоа најдобро е да не учите од криза него од планирање. Да, енергетската криза 21-22 година даде еден огромен импулс во инвестирањето. Се отвори пазарот, се отворија инвестициите, сите слободни пари, јас претпоставам дека во индустријата кој што ги има и кај приватните луѓе, бидејќи тогаш беше многу атрактивно дека со 500 евра за мегават ќе се вратат инвестициите за 2 години, иако сите знаат дека во енергетиката ништо пред 8 до 10 години не се враќа како инвестиција, меѓутоа се направи бум и тоа е добро. Тоа е добро, бидејќи ние покажавме дека имало капацитет во Македонија за инвестирање и не мораме да чекаме све нешто некој од надвор да дојде да не инвестира. Од овие инвестиции јас претпоставам дека 80% са домашни инвестиции, што мене лично радува. Секој што имаше слободен капитал го вложи во енергетиката, кој што денеска ни дава за право да веќе минеме 50% производство од обновливи и тоа ни го отвара патот на брза интеграција на европските пазари. Тоа е многу важен момент што треба да го има. Сега да ве прашам, господин Ристов, дали сте подготвени да се спротивставите политички или на бизнес притисоци? Сепак, вие сте начело на една комисија која што и политиката и бизнисот сака да си ги замеша своите интереси.
видите вака, луѓе што ме познават веројатно ќе кажат, меѓутоа да оставиме времето. Прво, политички притисоци во регулатор не може да има. Затоа што регулатор работи на строго утврдени правила. Тоа значи правилници, донесени одлуки, цени кои што се влезни и излезни. Да, предпоставам дека ќе има корпоративни притисоци од компаниите, меѓутоа затоа сум јас тука со цела комисија, која што морам да кажам, луѓето во регулаторна комисија се одлични професионалци во своите области кои што работат, бидејќи ние имаме 6-7 области кои што ги регулираме. И тука мислам дека јас ќе застанам како столб од кој што не може да се помести никој. Би му кажале не и на премиерот? Апсолутно. И на опозицијскиот лидер и на бизнес елитата? Јас веќе не застапувам, нити сум политичка фигура. Знаете, по закон регулатор е независен, ги штити исклучиво граѓаните. Само сакам да башам, бидејќи нели сте поранешен градоначалник од ВМРО ДПМН, колку може тоа да носи некаква позадина? Колку може граѓаните да бидат сигурни во личност како вас, како нов регулатор? Сепак е прво излегување ова на телевизија и сака да си... Граѓаните може да бидат комотни во тој дел, затоа што јас во својата кариера и работење сум докажал дека сум отпорен на било какви, бидејќи сум ги прошол сите и во приватен сектор, и во државен сектор, и со администрација работа, така да тоа акумулирано знаење, мислам дека ќе го дадам сега да и отслужиме на државата неколку години. Транспарентен и отворен. До крај. Бидејќи јас немам што нити да изгубам, нити да добијам. Сакам да го дадам моето акумулирано знаење за државата. Оно што сега треба да следи или за месец дена, тоа е објавување на нова цена на парното грејење за во градот Скопје. Има турбуленции во цената со природниот газ, што може да очекуваат скопјани? Да, и тоа е процес кој што ќе ни следи многу брзо, значи јули месец ние ќе ја правиме анализата. До крајот на 6 месец треба компаниите кои што се занимаваат со производство, дистрибуција на топлинска енергија на територија да ги поднесат своите барања со аргументите и доказите кои што на што го заснова тоа. И вие знаете дека има турбуленции на пазарот како на нафтата, така и на гасот. Меѓутоа гасот не се толку изразени овие флуктуации на цените, релативно се покачени, меѓутоа не се како во 22 година кај што имавме шокови. Така да нафтата е малце пофлуктуентна на промените отколку гасот, спрема она што го ние имаме како импортни. Видите да не луѓето мислат дека ние немаме алатки за добивање на информации. Регулаторот може да земе информации од секаде, од царина, од увоз, Ние имаме достап до сите информации во државата, како влегува и по кои цени влегуваат енергенсите, и на основа на тоа можеме да направиме точен увид и точна проценка каде треба да застанеме и со цената, и со покачувањето, и со трошоците. Само треба транспарентно и честно да се одработат работата, меѓутоа тоа што е реално, реално ние не можеме, ако увезуваме газ, да кажеме од утре, ќе го дадеме без пари. Затоа што ќе го нема, никој не го дава без пари на пазар. Меѓутоа дека ќе биде избалансирана цената онако како што ќе биде, тоа можам да го гарантирам кај граѓаните. Ценовен шок нема да се случи некое драстично зголемување, можно е минимално? Можно е минимално, пак ви кажам, бидејќи покачен гасот, тука влијаат и повеќе фактори. Знаете, кај топлинската енергија, освен што са топланите, голем придонес прави и ТЕТО, когенеративната централа, бидејќи она има производство на топлинска енергија кој што е со пониска цена од топланите, и пак зависи неговата работа. Дали ТЕТО ќе работи максимум, оти она кај неа приоритет е електричната енергија, он произведува електрична енергија, нус продукт е топлинската енергија. Разговорите, преговорите, планот што ќе го понуди ТЕТО за ова есен и зима за работа, сето тоа ќе влие на балансирањето и конечната цена. Оно што би рекол најалармантно е под ваша ингеренција, тоа е состојбата со водоснабдување. Оно што го запамтив од пресконференцијата во регулаторната комисија, дека над 60% од питката вода за пиење се губи некаде низ цевките, дел не се плаќа, и тоа е состојба која што е веќе со децении. Скопје има една од најквалитетните води за пиење во Европа, ако не втора после Виена, а не знаеме, односно уште малку па ќе го изгубиме ова драгоцено богатство, да го наречам. Да, се работи за национално богатство вода.
Морам да го констатирам тоа. Во 90% кога одиме надвор од Македонија во странство, купуваме вода, бидејќи водата не се пие. А ние ја имаме, ја губиме 60% од капацитетот. Ова е недозволива состојба во цела држава. Не се работи само за Скопје или ова е просеко на ниво на држава од 63% загуба за електрична енергија, кај некои региони повеќе, кај некои помалку, меѓутоа генерално над 60%. Прво, регулатор не е директно надлежен за овие загуби. Нити па имаме ние директно... Вие формирате цена, јасно е, него... Нити па директно може да ги намалиме. Регулатор е должен само, бидејќи ова е скоро нова надлежност кај регулаторот, бидејќи водата е тек неколку години ја регулираме, со тоа што веќе сме на праг да ќе треба и отпадот да го регулираме, тоа не е сега новина која што ја работиме. Добро. Кај водата е малку покомплексна работата, бидејќи не се работи, секоја општина е различна. Секоја општина има различно снабдување, некој со помпи, некој со гравитација, некој од природни извори. Кај секоја општина имате утврдување на различна цена. Значи има распон од 20 денари до 80 денари за кубиен метар вода. Проблемот е што до сега главниот фокус кај водата и водоснабдувањето си има локалната самоуправа. Значи ние не можеме да ги исклучиме од одговорност општините, градоначалниците и советите на градовите и да ја префрлиме темата на регулатор. Регулатор само утврдува цена. Меѓутоа ние сега планираме, ние утре ќе имаме со ЗЕЛС еден состанок на кој што ќе укажеме дека понатаму нема да толерира регулаторот неефикасност кај јавните предпријатија. Значи има едни фактори кои што ќе ги дадеме, со кои што ќе ги задолжиме дека до следната регулирана цена или ќе го подобрат своето работење, да ги намалат загубите, економските загуби да ги намалат, фактурирањето, наплата, сето она што го прави, бидејќи загубата кај водата не се работи 60% не са физички загуби. Да, тоа како што знаете, значи нешто е нефактурирано, нешто оди при технички загуби, имате фонтани, имате противпожарни служби, имате секаде се троши вода, некаде мерено, некаде немерено. Имате градови кај што пола немаат водомери. Како вие ќе го одобрите, само со покачување на цената да ги покривате оваквите состојби. Кога не се знае колку троши. Значи ние предлагаме заеднички настап, заедно со ЗЕЛС, градоначалниците, Совето, Министерството за животна средина, да се почне на систематско решавање, бидејќи европскиот стандард е 25% на загуби на вода. Значи ние мора да поставиме таргети кои што ова национално богатство, само 10% да ги намалат загубите јавните предпријатија, нема да имат потреба од покачување на цени следните 10 години. Да. Така да не е само цената, ние сакаме како регулатор да испровоцираме поширока дебата, да ги засегнеме сите страни и да ги испровоцираме да се променат гледањето на водата како национално богатство. Бидејќи да не ни се случи да биде нафта. Значи мора да останеме да си го чуваме тоа богатство на начин кој што е доличен, а за сега тоа е занемарено. Мора сите да се свртеме кон водата како нешто што ќе биде 21 век може и приоритет. Регулаторот режијата ми сугерира дека нашето време истече, имам уште 3 прашања, едното ќе го отфрлам, двете последни ќе ги ставам во едно. Бидејќи ви е прво интервју, што за вас ќе биде личен неуспех на оваа функција и пошто сакате да ве запамтат граѓаните во мандатот? Личен неуспех, јас такво нешто не познам. Нема како да биде овој мој личен неуспех. Јас сум дел само од регулаторно тело кое што носи одлуки. Нити сум јас како личност тамо доминантен, нити можам да направам нешто кој што ќе биде личен неуспех. Личен неуспех би било оние првите приоритети да не можеме да ги оддржиме. Тоа е Македонија да биде независна, да ги заштитиме граѓаните од корпоративните напади и она што го во меѓувреме рековме, да можеме да бидеме стабилно снабдување со сите енергенси, да бидат граѓаните сигурни дека кога ќе станат са бајле, државата функционира. Тоа значи да ве замната по тие трите работи? По кои сакате. Ви благодарам за интервјуто. Благодарам и на вас. Почитувани, се надам дека денеска го задржав вашето внимание. Ви благодарам на довербата што не следевте, останете со програмата на телевизија 24, од мене пријатно.